ваш пријател Бау Центар на Бизнис Струга. Снабдете го вашиот дом со се од Бау Центар на Бизнис Струга. Најсовремена расвета, се од домаќинство, штрафовска роба, столарска опрема, тапети, завесе, бела техника, комплет санитарија, плочки, джакузи, иверици, медиапан, ламинат, паркет, сигурносни и собни врати, мебел, камини, бои, лакови, ексклузивни украси, соларни системи, градежен материјал, сите видови лајсни, градинарска опрема, базени и што уште не. Сега се е лесно, на едно место со најевтини цени и екстра квалитет. Зегин аптеки кај пазарот и новоотворената аптека на улица Димитар Влахов, веднаш до централната градинка. Здравје со најевтин лек. Најквалитетна линија за заштита од сонцето, омбра и омбија за целото семејство, медицински испитана и докажана. Машка и женска линија на француски парфеми со екстра ниски цени. Гравиола капсули, природен препарат за ослободување од стрес и имуностимулатор. Чувар на секоја фамилија. Зегин, ваша семејна аптека. Кратка најава на содржините во дневникот. Турскиот канал Румели ќе пишува за Охрид и Македонија. Албанската страна од Охридското езеро конечно под капата на УНЕСКО. Гостите од Турција најбројни во месец јули, покажува Заводот за статистика. Вонредна состојба поради поплавите во Хрватска и Босна и Херцеговина. Пред да започнеме со најавените содржини, да погледнеме временската прогноза. Данкат ви донесува метео на ТВМ. Денес во Охрид имавме сончево време со мала до умерена облачност. Во попладневните часови нестабилно со услови за врнежиот дожд. Максималната дневна температура на воздухот се искачи до 25 степен. Дуваше и засилен ветер од југозападен правец. Во недела нестабилно со врнежиот дожд и грмотевици ќе биде во Португалија, на северот Шпанија, Централна Европа, Бенелукс, Данска, на Балканскиот полуостров, како и во Источноевропската низина. Во останатите предели ќе биде претежно сончево со локална облачност. Дневните температури во главните европски градови ќе се движат од 16 степени во Москва до 31 степен во Мадрид и Атина. На Балканот ќе биде умерено облачно и нестабилно со врнежиот дожд и ветровито. Дневните температури ќе се движат од 18 до 30 степени. Во Македонија утре ќе биде облачно и нестабилно со врнежиот дожд и пад на дневните температури. Утринските температури од 10 до 19 степени, а максималните дневни ќе се движат од 19 до 28 степени. Во Скопје утре ќе биде облачно и нестабилно со врнежиот дожд и пад на температурата. Утринската од 16 степени, а максималната дневна ќе достигне до 25 степен. Во Охрид во недела ќе биде облачно и нестабилно со врнежиот дожд и пад на температурата. Утринската од 14 степени, а максималната дневна ќе достигне до 22 степени.
Во понеделник и вторник ќе продолжи нестабилното време со врнежи од дожд и пад на температурата до 19 степени. Од среда не очекува стабилизација и постепен пораст на температурата до 24 степени. Гледавте Метео во соработка со Данкат, село Мислешево, Струга. Парк Голден Бич. Спој на природната убавина и модерниот дизайн. Допир на луксус во доминантно бела боја покрај езерското синило. Прекрасна атмосфера, коктел, бар, базен со джакузи, слободен влез. Туристичкиот комплекс парк врши продажба на апартмани од 1750 евра за метар квадратен. Почувствувај го сонцето на златната плажа. Современ дизајн и висококвалитетни 5-коморни и 6-коморни ПВЦ профили. Изработка на комплетна ПВЦ столари и рулетни. Се од собствено домашно производство. Ролопласт Охрид, туристичка 50 скалеста зграда. Добар ден. Прво издание на дневникот на ТВМ. Албанската страна од Охридското езеро пред вратите на УНЕСКО. Ова е целта која треба да се постигне со реализација на проектот за интегрирано управување со културното и природно наследство во регионот на Охридското езеро. Проектот ќе се спроведува во координација со Европската унија и УНЕСКО, а истиот би требало да се реализира во рок од 3 години. Од билатералниот секретаријат за заштита на Охридското езеро велат дека бенефит ќе има и на албанска и на македонска страна. Албанската страна од Охридското езеро конечно пред вратите на УНЕСКО. Ова треба да се постигне со реализацијата на проектот за интегрално управување со целокупниот регион на Охридското езеро, со кој треба да се подготви номинацијата на Албанија за статус на заштита на културното и природното наследство, но воедно и рекапитулација на листата на природни и културни вредности од македонска страна. Воедно во рамките на проектот ќе се изготвува и стратегија за развој на туризмот во регионот, односно така наречениот софт туризам, насочен кон максимално искористување на културните и природни вредности за промоција на туризмот. Отпочнувањето на новиот проект има неколку вредности. Првата е дека доаѓа во еден исклучително важен момент кога се носат одлуки за еднината на регионот, односно одлуки за заштитата на Охридското езеро. Втората вредност е прагматична, тоа е дека албанската страна треба да аплицира и да добие статус на заштита за културното и природното наследство под УНЕСКО, што ќе значи превземање на обврски и една интегрална заштита конечно на Охридското езеро, она за кое што долго време се бориме. И третото е прилично ментална придобивка, тоа е дека на светот не му е битно дали сте убаво место или не, затоа што ги има многу во светот, туку му е битно дали вие сакате квалитетно да управувате, да го заштитите и пред се да го квалитетно валоризирате она што го имате како редкост и како вредност. Пановски вели дека во финансискиот дел, најголемиот дел од проектот е насочен кон албанска страна, со тоа што во одреден процент е вклучена и македонската страна преку Министерството за животна средина и за култура. Европската унија за овој проект одделува 1,7 милиони евра, и 10% учество на албанската страна во овој проект како локална контрибуција. Ние во најголем ден ќе помогнеме со нашите искуства кои што ги имаме.
во начин на подготвување на номинацијата. Меѓутоа, ќе учествуваме и во пилот мерките за управување и однесување кон цврстиот отпад, во изработката на стратегиите кои што ќе ни помогнат и на наша страна за развој на туризмот. И секако дека во еден дел ќе го искористиме и за да направиме ревидирање на се она што го имаме како културно богатство и природна редкост на македонска страна. Проектот е концепиран на интегрално управување за 36 месеци, што значи дека во тој временски период треба да се исполнат сите компоненти. Според Пановски, значењето на овој проект се состои во самата цел на неговата реализација, односно ставање на албанската страна на Охридското езеро под заштита на УНЕСКО, со што би требало да се создаде и обврска покрај статусот за поголем процент на заштита на Охридското езеро од албанска страна. Инаку, реализацијата на проектот започнува во понеделник на 15. септември со почетната работилница во Поградец, Албанија, каде од македонска страна ќе учествуваат представници на Министерството за животна средина и просторно планирање, Министерството за култура, Завод и музеј од Охрид и представници на општините Охрид, Струга и на општината Деврца. Експедиција по Балканот со цел прикажување на документарни емисии со кои ќе може турскиот народ да види каде некога живееле нивните предци. Неколку места од нашата земја, меѓу кои и Охрид, ги воодушевија луѓето кои работат во еден од најпознатите турски медиуми Румели, а тие деновиве се во Охрид и прибираат материјали кои ќе се прикажуваат на 13 турски канали. Турски новинари од познатиот медиум Румели се во посета на Охрид. Тие подготвуваат материјал за документарна емисија со која сакаат да воспостават мостови на пријателството помеѓу двете земји. Целта е луѓето кои некогаш се оцелили од Македонија во Турција да погледнат колку напреднале местата во кои некогаш живееле нивните предци, вели директорот на Кушу Кавак Рифат Јакупоглу. Тој веќе 28 години е иселен од Бугарија во Турција и вели дека неговото срце е во балканските земји. Amacımız bu topraklardan Türkiye'ye göç etmiş çok insanlar var. İmam ne luge koş da si iseleni yok ovaj prostor bu Türkiye. Zato şu nivnite vnucite na tije luge koş da si iseleni pred mnogo godini od Balkansiog prostor pred 60 godini. A gi ima koš da si iseleni pred ušte poveke. Во нивните фамилии се зборувало, се кажувало. Вака живеевме, вака беше овај град, вака беше ова село. Да дојдат и да ги видат градовите во кои што живееле нивните предци. Исмаил Караман е човекот кој работи како новинар во Румели и досега има снимено 125 документарни филмови од 90 земји. И неслучајно го довеле во Македонија со цел да ги сними убавините на земјава и да ги прикаже на турската публика. Тој посебно е воодушевен од нашиот град и ги покани сите луѓе од целиот свет да дојдат и да го видат Охрид. Görüyorum. Makedonya tarihini bilmeden, Makedonya'yı tanımadan dünya tanınmaz diye düşünüyorum. Da bir kaşın pravo sekte gledam nekakov nastavak na makedonskata kultura, na site ovije zemlje kaşu ki gledam. Dur ne poznavat, ako neko ne poznavat istorijate na Makedonija, znači ne poznavat istorijate na svetu. Büyük İskender. Ние за 22 години прошетавме 80-90 земји. Александар Македонски за 8 години отишол до Индија. Onun için Makedon tarihini bildiğimi ilk defa gördüm. Нашиот пријател Владо бевме на изворите на Охридското езеро и на реката Црн Дрим. Само една прошетка низ изворите во Свети Наум, доаѓањето во Охрид вреди. Ова на нашите гледачи ќе му го презентираме, ќе му го представиме. Доаѓањето на 25.000 гости од Турција за мене е многу мала бројка. Јас мислам дека овдека многу повеќе туристи треба да дојдат во Турција да ги видат овие убави. Мехмет Туркери после неговото пензионирање не престанува со неговата творечка дејност. Целиот негов работен стаж го посветил на новинарството, напишал и објавил 9 книги и вели дека цел живот е школа. Иншаллах, бу сејатте Балканар јазачас. Ке даде Господ, од ова патување, во списањето ке пишуваме за Балканите, посебно за Македонија, Скопје, Охрид. И имаме намера еден широк простор да му дадеме. Како што пред малце, мојот колега зборуваше, за учењето нема години.
Кога ги видохме изворите, светина Аллах, бев магеб сам просто. Верувайте дека сето ова, шо го видохме, ќе го представиме на нашите читатели. Во однос на туризмот, можем да го кажем ова дека од османлискиот период има огромен број на споменици кои што се зачувани во. Новинарите од Румели во седумдневната експедиција со сите собрани материјали од посетата на неколкуте места од Балканот, меѓу кои и Охрид, за 20 дена ќе ги подготват и ќе ги презентираат на познатите турски канали и списанија. Веруваат дека со тоа до година ќе придонесат двојно повеќе гости од Турција да го посетат Охрид. Државниот завод за статистика излезе со податоци за бројот на туристи за месец јули годинава. Според нивната статистика, турците биле најмногобројните странски туристи што ја посетиле земјава, потоа србите, холанѓаните, полјаците, па грците. Споредбено со истиот период лани, бројот на странските гости е за 9,9% поголем, додека пак бројот на домашните туристи во јули годинава во однос на 2013 година е намален за 3,9%, а бројот на ноќевање е намален за 7,0%. Вкупно гости во земјава според статистиката на Државниот завод од Турција дошле 6913, од Србија 5742, од Холандија 4067, Полска 3744 и од Грција 2761. Или во овај период се остварени 478.911 ноќевања, кои во споредба со јули минатата година бележат намалување од 7%. Додека пак статистиката за бројот на домашни туристи во јули во споредба со лани е намален за 14,1% и бележат пад за 10,8%, а странските туристи пак оствариле 4,8% повеќе ноќевања отколку лани. Од 1. октомври 2014 година сите регионални дирекции на УЈП во Скопје, Битола, Штип, Тетово и Кавадарци ќе работат со продолжено работно време до 18 часот во работните денови и до 14 часот во сабота. На ваков чекор од Управата за јавни приходи се решиле поради совпаѓање на работното време на голем дел од физичките и правните лица со работното време на УЈП, па странките често немале можност во текот на предвиденото работно време да ги завршат своите обврски, а со цел услугите на УЈП да бидат подостапни за граѓаните и фирмите, работното време во даночните оделенија во останатите градови ќе биде продолжено од 1. јануари 2015 година. Започнува еднонеделниот филмски спектакл во Битола. Пристигна и звездата на 35-тиот интернационален фестивал на филмска камера Браќа Манаки, француската актерка Жилиет Бинош. На Бинош исклучително и се допаѓа природата во Македонија, но е восхитена од античките и средновековните локалитети. Во текот на денешната екскурзија во Охрид ги разгледа црквата Света Богородица Перивлепта, Канел и Плаошник. Во галеријата на икони во музејскиот комплекс на црквата Света Богородица Перивлепта, Жилиет Бинош, која е сестран уметник и самата слика остана цел час и беше толку восхитена што се задржа многу повеќе од предвиденото, велат организаторите на фестивалот. Во Битола вечерва е свеченото отворање на 35-тиот интернационален фестивал на филмска камера Браќа Манаки, на кој до 19 септември ќе бидат прикажани 76 филмови во неколку програми. Од нив 11 се во главната програма во трка за наградите Камера 300, златна, сребрена и бронзена. Мотото на фестивалот е кон звездите, а звезда на годинешниот фестивал на филмската камера е една од најпознатите и најнаградувани светски актерки, оскаровката Жулиет Бинош. Нејзе ќе биде врачена специјална награда Златна камера 300 за особен придонес во светската филмска уметност. Нејзиниот најнов филм Облаците на Силс Марија е првата проекција на фестивалот. Годинешни лауреати кинематографи се Крис Менджис, добитник на Златна камера 300 за животно дело, и Лука Бегаци, добитник на специјалната награда Златна камера 300. Во нивна чест ќе бидат прикажани филмовите Читачот и Големата убавина. На 35-тото издание на Браќа Манаки се премиерите на два македонски филма, До Балчак на Столе Попов на втората фестивалска вечер и Децата на Сонцето на Антонио Митрикески на затворањето на фестивалот на 19. септември. Наградата Златна звезда, која ланија воведе Друштвото на филмски професионалци на Македонија, ќе му биде доделена на Милчо Манчевски, кој пред 20 години со Пред дождот освои Златен лав во Венеција. Во чест на Манчевски ќе бидат прикажани Прашина, Сенки и Мајки. Во продолжение да ги погледнеме вестите од светот.
Во Хрватска, Босна и Херцеговина и Словенија поради обилните дождови расте водостојот на повеќе реки, а поради опасноста од поплави во некои делови е прогласена и вонредна состојба. Во централниот дел на Хрватска, во Карловац денеска е прогласена вонредна состојба поради високиот водостој на реките Корана и Купа, а во Сисак армијата е ангажирана на подигнување насипи во одбрана од бранот кој се очекува од Сава. Копривница е отсечена по синоќешните поплави кои го невозможија сообраќајот на сите излези од градот, поплавени и Шибеник. Вонредна состојба е прогласена и во Приедори, во Цазин, во Унско-Санскиот кантон на Босна и Херцеговина, каде расте водостојот на Уна и Сана. Поројни дождови предизвикаа поплави на подрачјето на Бихач. Водостојот на реките во Словенија почна да расте во централните и источните делови на земјата, откако синоќа наврна и до 80 литри на метар квадратен. Во Србија е издадено предупредување дека водостојот на Сава кај Шабац ќе го надмине нивото на редовна одбрана од поплави. САД официјално се во војна со Исламската држава на Ирак и Левант. Подпаролот на Белата куќа Џош Ернест изјави дека Соединетите држави се во војна со ИСИЛ, иако претходно државниот секретар Џон Кери одби да ја користи таа терминологија. Подпаролот додаде дека Соединетите држави се во војна со ИСИЛ на ист начин како што се во војна со Алкаеда и нивните ограноци низ светот. И секретарот на Пентагон вчера ја употреби истата фраза. САД досега спроведува 158 воздушни напади и испрати околу 1600 војници во Ирак, за да се справа со заканата од милитантната Исламска држава. Конвојот со 200 камиони со руска хуманитарна помош за населението на Источна Украина пристигна денеска во Луганск. Иако конвојот не е придружуван од представници на Меѓународниот комитет на Црвениот крст, немало инциденти на патот од руско-украинската граница. Овој втор конвој за потребите на населението во регионот Донбас, зафаден од војната во Украина, беше подготвен уште пред 3 недели, но Украина прво побара да го прегледа товарот пред да дозволи камионите да влезат на нејзина територија. Археолозите кои копаат во 2300 години старата гробница во Северна Грција откриле две мермерни женски статуи во природна големина на самиот влез во подземните комори. Археолошкиот сајт Амфилополис Летоска стана многу популарен откако грчкиот премиер Антони Самарас изјави дека Грција е на прагот на големо археолошко откритие, пошто медиумите веднаш почнаа да шпекулираат дека станува збор за вечниот дом на Александар Македонски, но судеки според изгледот на откриените мермерни статуи станува збор за гробот на некоја жена од времето на Александар. Дел од стручнаците претпоставуваат дека можеби е гробот на Олимпија, мајката на Александар, бидејќи на влезот од гробницата се најдени свинги, какви што имало и во гробницата во која наводно била закопана една од бабите на Александар. Градоначалникот на Торонто Роб Форд се повлече од неговиот обид за повторен избор откако му беше диагностициран тумор. Форд предизвика светско внимание со видеото на кое тој се гледа дека пуши крек во пијана состојба. Контроверзниот Форд поради проблемите со дрогата и алкохолот за време на мандатот се соочуваше со протести на граѓаните кои бараа негова оставка, но одбиваше да се повлече од функцијата. Вчера тој објави дека се повлекува од кампањата за реизбор откако му било откриено дека има тумор во стомакот и тој би води битка за животот. Непосредно пред крајниот рок за измени во изборите за градоначалник се кандидираше неговиот постар брат. Ова беше се што подготви информативната редакција за денешниот дневник. Ви благодарам за вниманието. Пријатно.